Зборуваме на редниве минути за сите проекти со кои што првата детска амбасада во светот Мегеше ќе заокружи 2017 година, а ги има многу. Детали за ова ни открива Ана Битолјанови од Мегеше. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и благодарам за поканата. Има многу за што би говореле, бидејќи Мегеше во принцип е актив на 365 дена во годината. Ајде вака некако ќе го започнеме разговорот. Првата детска амбасада официјално стана дел на глобалната мрежа, да не погрешам, на граѓански организации и коалиции кои работат во 80 земји со цел елиминирање на сите форми на комерцијална сексуална експлоатација на деца. Што подразбира коалицирањето, какви заеднички активности ќе имате? Така е, тоа е дел, станавме дел од една голема мрежа. Практично мрежата е оформена пред 25 години, што само збори за сериозниот пристап и за потребата за постојано адресирање на овој проблем. И е оформена со намера да се запре, да се стави крај на детската проституција во Азија, односно во она што се нарекува секс туризам. Тоа прашање е комплексно и болно на глобално ниво и не е само до луѓето кои што живеат таму да се справуваат со тој проблем. Така што на извесен начин се препознаваме и здружуваме, обидувајќи се да ги решиме и да ги направиме видливи овие работи за кои што не се зборува многу. Оваа мрежа работи впрочем на три сегменти кои што се важни. Едната е онлайн детска порнографија, со која што исто така без оглед каде сме во светот е присутна и се зголемува и не успеваме адекватно да се справиме со неа. Втората точка е child trafficking, за значи злоупотреба, киднапирање на деца за сексуална експлоатација понатаму, и третата е, како што веќе споменав, официјалното бавење со секс туризам, односно идење во земјите во Азија со таа цели намер. Многу проекти имавте во текот на годината, а еден од нив, на еден од нив фокусот му беше на меѓуврсничкото насилство. Она што ме интересира, какви активности имавте во рамките на проектот и што, какви беа резултатите од анализите на терен, колку учениците се нетолерантни и нетрпеливи меѓу себе? Во МИГОВ сме во фаза на поставување посериозен и подолгорочен пристап на бавење со булингот. Така што предходните активности одеа повеќе во фаза на детектирање кои се некои кревки, слаби места, каде што може да се делува, како да се охрабруваме заедно со наставниот кадар и со родителите во справување со овој проблем. Станува се поочигледно и некакви подрастични примери имаме на форми на насилство помеѓу врсниците, како во основните, така и во средните училишта и во сите делови од живењето, например, и интернет, и секојдневни физички контакти, без оглед дали се во помали градови, дали се во главен град, учениците не учат начини на кои што можат да ги справат, да се справат со своите чувства, со конфликтните ситуации, а тоа да не е повредување на другиот. Мировното образование е нешто што први го испромовиравте и за кое што многу се зборуваше, не само во 2017-та. Она што ме интересира, има ли ефекти целиот овој проект? Има и веруваме во нив. Впрочем, и само таа предаденост на наставниот кадар, кој што е долгорочно инволвиран, зборува за тоа. А сега, за на крај на 2017-та, би било убаво да се обидеме да го обележиме 10. декември, Светскиот ден на човекови права сите. Дури и оние кои што не се во оваа област на делување, да промислуваме за подобро остварување на човековите права за сите луѓе околу нас и за самите себе и своите деца. Сите проекти кои што ги реализирате во фокусот ви се децата. На 20. ноември се одбележа Светскиот ден на детето, па логично ме интересира со сите ова што како проекти го спроведувате. Дали децата стануваат свесни за своите права и кога станува збор за, од друга страна, кршење на правата на децата, во кој сегмент најмногу се прекршуваат детските права? Да, би кажала дека сте во право, децата стануваат свесни за своите права све повеќе и повеќе. Тоа паралелно оди и со чувството за одговорност, кое што им е потребна помош да го градат во однос на врските кои што ги имаат. За жал, стануваме
смело една ситуација да се кршат некои основни права за кои што порано мислевме дека воопшто нема да дојдат в предвид. Например, ова што се случува со загадувањето е кршење на детското право на живот и на здравје вообичаено. А да не збориме понатаму за право на образование и пристап до квалитетно образование, за децата со ретки болести или со било каков нетипичен развој, колку е тешко да добијат адекватен третман и да бидат повторно вклучени во се она што би било потребно и важно за детскиот развој. Така што има многу работа на полето на детските права. Се трудиме преку други проекти да го зголемуваме и поттикнуваме одговорното родителство. Тоа е исто нешто за кое што, да кажеме, ноември-декември држевме работелници со различни групи родители во Дебар и во Скопје и Виница. Меѓутоа, останува на сите нас да се потрудиме, да вложиме труд, да видиме како тие детски права на вистина да заживеат и да не станува под знак на прашање се кршат ли, не се кршат, бараат ли децата премногу, знаат ли, не знаат ли за нив самите и така натаму. Да ги вклучуваме колку можеме повеќе и да ги прашуваме истовремено како име таму каде што се. Кога зборуваме за тоа колку децата се свесни и ги знаат своите права, се охрабруваат ли јавно да говорат за тоа, отворен ви SOS телефонот постојано за дојави? Се јавуваат на SOS телефонот, се јавуваат и на социјалните мрежи. Она што е загрижувачки, што сиромаштија е веќе известно време главен и клучен проблем. И тоа е нешто што исто така долгорочно се не може да се реши преку ноќ, бара долгорочни напори во подобрување на состојбата и бара повторно повеќе актери кои што би требале да се бават. Од државните институции до приватниот сектор, до ние кои што алармираме секој пат кога ќе налетаме на било каков случај каде што се прекршени правата. За успешна реализација на проектите потребни се многу луѓе. Како стоите на тема волонтерство? Медјаши се познати како ингупатор на волонтери. Од своето само започнување до сега огромен број на волонтери и волонтерки поминале низ Медјаши. Во моментов имаме интересно партнерство, интересен проект со Фриденскрајст од Германија, каде што германска волонтерка е на година дена волонтирање, волонтерски стаж дојде на кај нас. И таа е одговорна за околу десетина волонтери од Македонија кои што изведуваат различни активности. Активностите варираат од одење во одредени основни училишта како помош и подршка во наставни активности по германски јазик, до јазик англиски и германски за децата кои што живеат околу Медјаши, но и оно што е можеби најважно е дневниот центар за деца без родители, каде што деца од улица се извинува, или во лоша економска состојба, каде што децата ги собираме секој петок, се изведуваат едукативни, наставни елементи со нив, добиваат одредена храна, облека, се грижиме некако да им помогнеме, особено во овие зимски месеци кои што се непријатни за сите. И во контекст на заокружувањето на 2017-та, мораме да ги спомнеме и новогодишните честитки кои што се и препознатлив соодветен знак на Меѓаши секоја година пред крајот на годината ги промовирате новогодишните честитки. Така, ви благодарам за можноста. Честитките ни помагаат во самоодржливоста на организацијата. Доста е тешко да се покријат сите активности кои што ги планираме и изведуваме, особено оние кои што не се планирани по проекти. Дело тие, веќе спомнав, е и дневниот центар за кој што имало или немало проект, ние се трудиме да одржуваме и да биде активен. Така што можете да погледнете на нашата Facebook страна или на нашата веб страна. Мотивите се новогодишни, пригодни, цените се исто така прифатливи, а помагате на организација да преживее во периодите кога нема приливи на средства од проекти. И да се подсетиме на старите добри времења кога се честиташе нова година со новогодишни честитки. Делот традицијата. Така е. Токму затоа донировме дел од честитките на средните училишта, сакаќи да ги поттикнеме на тој човечки момент допир, да се прати честитка на некого, да се осмисли пораката, но истовремено ги повикавме учениците и ученичките да пишуваат и донесувачите на одлуки какви желби имаат, какво образование сакаат, како би сакале училиштата впрочем да изгледаат. Ана Сусама, пред крајот на разговорот, кои од овие проекти продолжуваат во 2018-та, а кои нови ќе стартуваат? Вече се сите проекти кои што се започнати продолжуваат. Ние впрочем се трудиме секој пат да има некакво продолжение, бидејќи проектните активности кога се врзани само за краток временски период е проблематично, бидејќи нема континуитет на работа. После тоа луѓето остануваат некако и проблемите сами по себе.
Новата соработка исто така долгорочна е со Save the Children, што е позната и голема организација која што се бави со права на деца и чиј што партнер сме, така што и сите останати набројани, од мировното образование до потикнување на младинско учество. Ке имаме и многу поводи за наредни гостувања. Да, а се надеваме ќе го поставиме и булингот на структуриран и систематски начин, бидејќи во Македонија се уште никој систематизирано не се бави со тој проблем. Повликовте сериозен чекор со овие проекти кои што ги реализирате и мислам дека се посериозно се сваќа меѓаше. Обстојуваме, што ги реализираме. Обстојуваме доволен број на години за да покажеме една предаденост и еден сериозен пристап. Истовремено ми се чини дека се отвараат просторите каде што сите инволвирани актери за овие проблеми се консултираат едни со други и се слушаат кои препораки имаат да ги дадат. Они увиди кои што ние ги имаме не може да се добијат од некој кој што не е на терен. И што е многу интересно, отварате теми за кои што многу често и не сакавме отворено да дискутираме, токму затоа веројатно и вака ескалираат. Да, некои теми се тешки, некои се проблематични да воопшто се отворат за дискутирање и за зборување, меѓутоа, доколку нешто прикривате, тоа нешто ќе стане само поголемо. Апсолутно. Благодарам за денешното гостување. Ви благодарам вас за поканите.